Почитувам председател на Комисијата за финансирање и буџет, почитувани претеници, почитувани вработени во службата на Собранијата, почитувани дами и господа. Изразвам благодарност за вашето внимание и за вашата посветеност за денешната седница, на која меѓу другото представува предмет на разгледување годишниот извештај за извршените ревизии за работата на Државниот завод за ревизија за 2021 година. Годишниот извештај, кој по својата природа и содржина содржи информации и податоци од повеќе области, стратешки методолошките документи на Државниот завод за ревизија, административните капацитети, транспарентност и соработката со засегнатите страни, меѓународната соработка, извршените ревизии, системските слабости и секако финансиските извештаи на Државниот завод за ревизија и мислењето за истите. Клучните информации кои се однесуваат на извршените ревизии упатуваат на фактот дека се извршени 68 ревизии, од кои 56 ревизии на регуларност, односно ревизија на финансиските извештаи и ревизија на согласеност, 7 ревизии на успешност, 3 ревизии на согласеност и 2 IT ревизии. Издадени се 109 ревизорски извештаи, со ревизиите офатени се 136 правни субјекти, издадени се 654 препораки за отстранување на причините за утврдените состојби, офатени се области од областа на здравствената заштита, образованието, јавните комунални услуги, животната средина, енергетиката, ЕУ фондовите, одржливиот развој, капиталните инвестиции и така натаму. Мерењето на успешноста на своето работење, Државниот завод за ревизија го темели на основа на повеќе индикатори, меѓу кои еден од основните индикатори е степенот на тврдените, неплатените, помалку платени или помалку пресметани доместоци во буџетот на државата, кој износ за 2021 година изнесува 1 милиарда 743 милиона 644 илјади денари или приближно 28 милиона евра, што во суштина е еднакво на 12 годишни буџети на Државниот завод за ревизија, што укажува на фактот дека секој денар вложен во Државниот завод за ревизија, Државниот завод за ревизија возвраќа на државата со 12 денари. Во насока на зголемување на транспарентност и отчетноста на работењето на Државниот завод за ревизија и улеснување на пристапот на информации содржани во конечните ревизорски извештаи, ДЗР воспостави пракса на подготвување ревизорски абстракт и соопштенија за јавноста и во исто време утврдување на 930 засегнати страни, до кои се доставува информација за утврдените состојби. Сметам за потребно да истакнем дека во текст се активностите за имплементација на твининг проектот подобрување надворешната ревизија и парламентарниот надзор, распоредени во 4 компоненти, од кои клучната компонента 3 подобрена законодавна контролна функција на Собранието врз основа на разгледување и дискусија за ревизорските извештаи на Државниот завод за ревизија. Силно верувам дека подготвениот меморандум за соработка помеѓу Собранието и Државниот завод за ревизија ќе биде потпишан во наредниот период, ќе го отвориме патот на разгледување на одредени клучни ревизорски извештаи во рамките на комисијата, ќе иницираме студиски посети за користење на добрите практики од другите врховни ревизорски институции и парламенти. Ќе се обезбеди донесување на новиот закон за државната ревизија, со кој ќе се потврди финансиската оперативната независност на Државниот завод за ревизија и во догледно време ќе се обезбеди уставна конституција на Државниот завод за ревизија како врховна ревизорска институција во Република Северна Македонија. И на крај, секоја желба, идеја, барање или посекувана состојба која веруваме дека треба да ја оствари Државниот завод за ревизија како врховна ревизорска институција, нема и не може да се оствари ако изостане грижата, вложувањето и вреднувањето на резултатите на човечките ресурси во сите области, вклучувајќи ги властените, односно државните ревизори. Со еден збор, да не дозволиме квалификуваните човечки ресурси да ни заменат од јавниот сектор во услови кога се најпотребни. Благодарам на вниманието.